Здраво и добро ни дојдовте. Ово е уште едно издание на емисијата Пријатели. Доколку вдомите и згрижите бездомно животно, тоа никогаш нема да ве касне. Токму тоа е разликата помеѓу животните и луѓето. Се надевам дека минатиот пат го задржавме вашето внимание, па ќе не гледате и денес со навистина интересни гости. Во денешниот прилог мој гостин е Вејдар, кој што го држам во моите раце моментално, секако неговиот сопственик Стефан и Ека. Стефан, добро ни дојдовте во емисијата, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете наш гостин. Добро е на по втор пат, мило ми е што е по втор пат сум ваш гостин и што оваа емисија трае, една од најпопуларните и најбраници. Фала ви. Така, значи се работи за сопственикот на најтрофејната одгледувачница во Македонија за француски булдог. Ајде најпрво да зборуваме за тоа, за одгледувачницата. Така, веќе одгледувачницата постои 7 години, каде што се занимавам со расата француски булдог, која, ете, сосема случајно се заљубив во истата. Прво беше како хоби, потоа да стане некако професионална работа, регистриравме одгледувачница под името Гремлин Хаус Кенел. Да влеговме во расата професионално, со увоз на неколку примероци од врвни одгледувачници. За денеска еве да бидеме барем на Балканов една од потрофејните одгледувачници, со повеќе од 10 примероци, каде што ја претставуваме македонската кинологија и надвор од нашите граници, не само кај нас. Така, вие сте заљубен во оваа раса, како што кажавте, сигурно веќе долго време, нели, ги носите и по изложби и сето тоа. Кои се карактеристики на еден француски булдог? Кои се критериумите според кои се оценува и што сѐ треба поседува? Така, најпрво за френчи, за самата раса. Станува збор за еден исклучителен салонски миленик кој плени со својата убавина. Оваа фаца на Гремлин всушност ги прави да бидат толку слатки. Се работи за фамилиарен пријател, пријател на целото семејство, живее со дечиња. Околу она што го прашате за карактеристиките, си постои стандард кој ние професионалните одгледувачи тоа како мора да се водиме до него. Станува збор за димензии на самото куче, анатомијата е многу битна кај нив, задни агли, предни агли, поставеност на уши, значи си има повеќе карактеристики по кои ние како одгледувачи пазиме до сантиметар да биде тоа како што треба. Така, да се навратиме на одгледувачницата, колку вакви миленичиња, односно колку француски булдози брои самата одгледувачница? Така, во моментов поседуваме осум наши, во наша сопственост француски булдози, дел наш одгој, значи наше производство, дел кои ни се увезени од професионални одгледувачници со цел да го подобриме квалитетот. Но можам да се пофалам дека во последно време сѐ повеќе расата станува популарна и многу луѓе не контактираат затоа што отворивме кинолошки клуб за расата француски булдог, кој може да го најдат на Facebook под името French Bulldog Македонија. И расата стана популарна, со само тоа бројката се зголемува на убави примероци во нашата земја. Посебно сум горд за тоа и апелирам секој кој му се допаѓа расата да може да се набави и да не контактира за истата. Така, нели во Македонија сѐ повеќе се шири, да речем, оваа раса и има и конкуренција на изложби, така. Но вие сепак сте освоиле многу награди. Кажете ни нешто повеќе за тоа, дел од нив. Така, седма година поред учествуваме скоро на сите кинолошки манифестации кај нас. Во последнава година речиси не нема со оглед на некои случувања во Кинолошкиот сојуз на Македонија, претежно настапуваме надвор. Околу конкуренцијата во Македонија, да речиси да немаме конкуренција, затоа што станува збор за ретка раса и многу луѓе немаат професионален пристап кон истата. Апелираме и би сакале да имаме конкуренција, со самото тоа би се зголемил, нели, и оној адреналин околу натпреварувањето кај нас, а и самиот квалитет на расата. Така. Ајде да ги запознаеме нашите гледачи со овие две миленичиња кои седат со нас моментално, Вејдар и Ека. Да, значи станува збор за мајка и ќерка. Екатерина Френч Дрим е увоз од Русија, од една од најпознатите руски одгледувачници за оваа раса. Русинка. Русинка. Тоа е нејзино синче, кој го оставивме да биде дел од нашата одгледувачница и се надеваме и многу веруваме во неговиот квалитет дека достојно ќе ја претставува нашата одгледувачница, значи под наше име во наследните кинолошки изложби кои доаѓаат кај нас, па и надвор. Така, колку се стари? Ека е стара 3 години, додека нејзиното синче е, мислам, 4 и пол месеци, дека веќе пополно. Така, нели, ова не е нејзино последно легло? Не. Така? Значи, ова е второ нејзино легло. Самата раса е многу осетлива во принципот на оплодување на истата. Се оплодува исклучиво со инвитро оплодување, се пораѓаат исклучиво со царски рез, затоа што потоа следи долга пауза на кучката, за да се врати во првобитна состојба, да заздраве, значи да биде повторно способна. Професионалните одгледувачи, она што е како правило скоро на 2 години следи парење. Така, значи. Година и пол до две е доволно на самата женка да биде повторно спремна и физички и психички јака за да следи уште едно парење. Така, претпоставувам тоа е заради конструкцијата на самото тело, нели се мали раси и сето тоа си има свој. Они се малечки кученца, значи, плодовите се раѓаат нешто поголеми, со поголеми глави, матката е многу осетлива, затоа е тој временски период во кој сето тоа треба да се среди кај кучката внатре, за да биде повторно, нели, повторно во форма, за да го издржи сето тоа. Ние, значи, не ги париме по секоја цена, така да чекаме да се заздрави кучката скроз. Не ни е по цел само репродукција, него првично гледаме на квалитетот на истата. Ако сметаме дека кучката е во топ форма, тогаш следи парење, доколку не, идеме нареден циклус. Така, кажавме дека се салонски кучиња, еве гледаме дека Ека е многу мирна, ова е малку ведар, е похиперактивен, но и тој е добар. Си седи пред камери, какви се како раса? Раса, во принцип, станува збор за доста мрзлива раса. Во дома, значи, немате кутре кој е хиперактивно дома и буквално ќе ве мрдне со шушкање по дома, гризење по кутина и оштетување. Буквално е раса која може до 3 часа да гледа телевизија дома. Нормално, како и секој миленик, си бара добри две-три прочитки во денот, бара внимание, значи бара љубов. Сето тоа дома вие имате еден миленик кој навистина ќе ве направи снег на вас и целото семејство, со тоа што навистина се чувствителни. Станува збор за чувствителна раса, ако вие сте тажен, и он е тажна, така, ако вие сте хепи, он е хепи. Така да, искрено и топло препорачувам на сите. Не за жал е една од најактуелните раси и една од најбараните на кинолошкиот пазар во едно во цел свет. Расата Френчи го достигнува врвот на популарноста во последниве неколку години. Така. Се работи за раса која што, нели, не бара кој знае колку многу обврски околу хигиената и сето тоа, но сепак, како да, еве, како се справувате со митарењето и слично? Па, за разлика од другите раси, нели, кои бараат постојан громинг, чешање, оваа раса буквално не се митари, се митари еднаш во годината и тоа е периодично во неколку дена. Сега барем е лесно со различни препарати, чешли кои ги има, сето тоа прави за да не осетите влакно дома. Раса која може да се бања кога и да посакате вие, значи, нејзиното крзно трпи да може да се бањате постојано. Околу хигиена нема некоја посебна хигиена, како секој добар миленик после прошетка, влажна марамица и дома влагаме чисти. Така, токму тоа, колку успевате да им посветите време во однос на прошетките, бидејќи, нели, се многу си бараат прошетки, колку успевате да ги прошетате и колку тие го сакаат шетањето? Они сакаат многу да се шетаат, меѓутоа се раса која малце се морлива во овој период од годината, значи доволно им е две прошетки по 15-тина минути. Јас сум со полно работно време на работа, буквално знаат кога станувам од спиење, се научени на тајминг за шетање, кога си доаѓам дома ме чекаат пред врата, прошетката, затоа што, еве, јас чувам многу, ми е многу полесна, ќе ги пуштам сите да си поиграат малце, си ги трошат своите батерии и дома буквално кога немате кученце дома. Така, колку оваа раса, дали сте имале можеби здравствени проблеми? Колку си бара здравствена нега? Затоа дека, значи, не е раса која е нешто осетлива на болести, меѓутоа е нежна, сепак. Треба во зимскиот период може да се облекува, да се заштити. Во однос на болести, ако мислиме на генетски болести, тоа придонесува до она што говорев и претходно, значи мора да знаете од кај потекнува кученцето. Кој стои позади самото, под самото име на одгледувачницата. Генетиката е работа која ги пренесува тие заразни болести. Од тука и ние решивме на почетокот уште веднаш да увеземе примероци за да ги избегнеме оние заразни болести кои самата раса ги носи со себе. Во моментов поседуваме таков тип на кучиња кои немаат со себе генетски заразни болести и ние како одгледувачница на сите наши идни сопственици кои купуваат кутре од нас им даваме договор за професионална набавка на кученца, каде ние гарантираме дека не носи кутрето со себе генетски заразни болести, него станува збор за здраво куче. Нормално, како француски булдог и англиски булдог, расата булдог е со скратени дишни патишта и тоа придонесува за потешко дишење. Од тука страда срцето, така да мора да бидеме сигурни што чуваме дома. Генетиката е најбитна и апелирам и советувам на сите кои сакаат да купат во иднина или француски или англиски булдог да внимаваат од каде го купуваат кутрето и кој стои позади истото. Така, дали сте имале некои несекојдневни случаи кои би можеле да ги споделите? Несекојдневни случаи, да, значи, конкретно за расата е позната затоа што не е пливач, она е раса која не знае да плива. Јас се изненадив пред извесен период каде што бевме на изложби во Охрид, каде што е конкретно Екас, буквално трчаше по топче во вода, ѓурна, го фати истото и го донесе дома. Браво. Не секојдневни случаеви, ако мене ме нема, верувајте, плаче. Значи, така, до толку се приврзана е за вас. Приврзани се за семејството во кој живеат, така да, пак ќе кажам, кој еднаш качувал булдог, не останал едно куче, него иде и на понатака, раса која ја препорачувам до поистина. Така, освен што имате одгледувачница и се занимавате, нели, со нив, имате и сопствена страна. Кажете нешто повеќе за тоа? Да, седма година поред функционира страната купимилник.мк. Сајтот го формирав јас, а подоцна да станеме веќе тим од неколку кои работиме на истиот. Сајтот е со тематика од областа на кинологијата, се за кинологијата во Македонија и во светот. Исто така сајтот нуди професионална набавка на кученца од сите видови на раси. Во овие години можам и сум горд да се пофалам затоа што преку сајтот купимилник.мк се увезува повеќе од 400 примероци на било как, на сите различни кученца од различни раси. Горди сме за тоа, за неколку раси што ете и за прв пат не успеавме како сајт да ги донесеме, кои беа анонимни за Македонија. Така да, токму искрено го препорачувам сајтот на сите љубители на домашните миленичиња. Чисто да го погледнат сајтот, има многу интересни содржини внатре, каде што навистина ќе имат едно сајтче кое секојдневно ќе го отвараат и има секој ден различни интересни работи. Така, фала ви, Стефан. Ви посакувам навистина уште многу успехи со одгледувачницата и секако понатаму со функционирањето на страната. Ви благодарам за гостувањето и би сакала, еве, за крај еден апел до сите гледачи зошто е добро да си има миленик во својот дом и зошто тоа треба да биде токму француски булдог. Дефинитивно француски булдог, неколку пати го напоменав тоа, можеби сум досаден. Зашто? Може човек да ве разочара, но француски булдог не може да разочара, така да купете си француски. Ниту било кое друго милениче. Така. Фала ви уште еднаш, се надевам, бидејќи, нели, ова ни е втор пат, ќе имаме уште многу прилики за разговор, па ќе се видиме пак. Се надевам и ви поздравувам вас, вашата емисија, сите гледачи. Фала ви. Нашиот маркет се затвара за 10 минути. Ви благодариме за довербата. Господинот Митревски да се јави на каса број 3. Повторно влегле кучиња поради овие фрутис. Доаѓам. За фрутис, кучињата би направиле сѐ. Продолжуваме да зборуваме со Војо од Скопје, како што веќе мислам дека добро го запознавте, голем љубител и поборник за животните. Овој дел ќе го посветиме на неговите животни кои се дома, како треба да се одгледуваат и што сѐ им е потребно, нели, за нивната нега. Војо, здраво по трет пат. Здраво, здраво. Заедно сега со нас се некои нови гостинчиња, за разлика од австралијанката од претходниот пат. Тука е Геко со мене и тоа е Слушај, гестарбајтерка таа, сите обратно си иде на Австралија, оваа дојде. Така, да, сите бегаат. Да, тоа беше австралиски брадец змеј, овие се малце поинакви, поразлични. Тоа се Геко и ова едно питонче од Африка. Шо ме загледа, мори, шо ме загледа? Зборот ми беше, сите се овие кои што ги промовиравме во последниве неколку емисии, така суптилно, нели, држејќи ги помалце. Чудни, да, необични, интересни домашни миленици, ама животни кои што по мене не треба да импресионираат секого, поготово не на прв поглед. Леле шо е слатко, леле шо е откачено, многу е интересно, баш ми е убаво. Дали имаш едно за продажба, дали ќе ми даеш едно? Сето тоа се прашања кои што се поставени во афект, во моментална инспирација, а рептилот по мене не поддржува таков пристап. За да чувате по дома било какво животно од овој тип, мора да сте прво со сериозна одлука дека сакате да чувате и да третирате животно кое можеби јаде други животни. Тоа не е баш најромантичната ситуација која ќе ја гледате по дома. Имате питон кој јаде глувци, имате геко кој што јаде црви, штурци, лебарки и тоа не е баш така интересно. Е сега, ако ги скокнеме негативниве страни, рептилите имаат и неколку позитивни страни. Да речеме, едната е дека се идеални за луѓе кои што живеат сами, кои што немаат многу голема гужва, кои што немаат многу време, кои што се урбани луѓе, не живеат во голем простор. Змија живее во терариум, нели, мал простор, тера земја, терариум, животно живеалиште полно со земја, аклиматизирано за животни на копно. а притоа имаат еден поспор метаболизам, за разлика од она што сме навикнале, па да речеме, познато е дека змија јаде еднаш во недела, во 5 дена, еднаш во 10 дена, зависно од сезоната, годината и староста на самата змија. Гуштерите, за разлика, се малку поинтерактивни, малку покомуникативни, малку посекојдневни. Можеби змијата е баш онака малце досадна, бидејќи еднаш во 5-6 дена ја чистиш, ја храниш и па истото, и па чекаш цела недела. Ама се супер за оние луѓе кои што се малце мрзеливи или кои што се малце по, се свесни дека не сакаат да дадат толку енергија. Нели, многу едноставно. Едно што никогаш не може да го очекувате од рептил е тоа е да ви врати емотивна храна. Вие ќе влезете дома, куче ќе ви се израдува со мафтање на опаш. Не и питон. Геко никогаш нема да ве препознае вас како сопственик. Ама мислам дека ме сака во моментот. А, не. Не, значи, не реагирајте вака. Не реагирајте вака. Вака не. Вака не. Вака не. Особено треба да бидете внимателни кога се деца во прашање. Значи, не може да им допуштите на децата да си земат слобода и право на владење на рептилов по дома. Вие имате рептил или животно кое што особено мора да го комуницирате и да го контролирате кога се деца помали од 7 години во прашање. Миење раце, бидејќи многу често, не сите, но дел од рептилите знаат да пренесуваат салмонела и тоа мора да е, да речеме, нешто што мора да ви стане како маст, викаат странциве, нели, дека мора кај нас. Значи, мора да измиеш раце после хендлање, нема бацување во уста. Значи, со уста. Не, тоа не го правите по дома. Не мора да покажувате емоции кон рептилот. Таа змија никогаш нема да препознае дали јас ја сакам или не. Никогаш. Таа во првиот момент кога јас ќе изгрешам, сега ќе тргнам пред нејзе да ја тропкам по главата, секако дека ќе ме касне. Секако дека ќе ја иритирам. Таа нема емпатија, нема чувства. Чувства кон мене. Значи, таа сигурно нема да ме заштити во одредени ситуации. Не може да имате такви очекувања. Добрата работа е и останато поврзано со рептилите е дека не создаваат никакви алергии кај луѓето. Значи, ние имаме комплетна различна биологија и практично нема перут, влакна, крзно, се што најчесто предизвикува здравствени проблеми и иритации кај некои луѓе. Значи, ако сте алергичен, а сакате нешто да си имате по дома, земете желка, геко, змеј, игуана, можеби, или ако сте малце поекстремен или малце поотворен кон чување на различни животни, може да си земете некој тип на змија. Ова е бол питон, инаку тоа е еден од најмалечките, најпрактичните за чување по дома, познати се и корн снејк или пченкарна змија, кинг снејк, кралска змија. Тоа се змии кои што се чуваат во цел свет. Знаеш како, порано ми беше многу тешко да го објаснувам сето тоа. Беше како, леле, еве го фриков, кој знае што објаснува, ненормални, шо чуваат. Сега имаме странски канали, телевизиски канали, интернет. И се многу поедноставни, можеш да кликнеш да видиш дека не сум само ја фрикот кој што чува, дека има и на други места. Така да, одберете си и земете си животно што ви одговара, не брзајте во одлуките, видете колка ви растат. Тоа многу често се случува кај рептил. Луѓе не знаат дека игуана расте метар и пол или не сакаат да се соочат со тој факт кога е мала, слатка, зелена и кошта малце пари, ама понатаму кога ќе сватат, станува проблем. Многу често знаат да се јават: „Ле, ова ми порасна метар, човече, што да ја правам, дај да ја дам негде.“ Значи не. Предвидете и сватете дека тоа животно расте големо. Така, колку рептили имаш во твојот дом? Никогаш не сум ги броел, а од друга страна па и сега во последниве години не се бавам толку многу со размножување, од причина што ја немам продавницата, сватив дека пазарот е мал и ограничен за да јас размножувам или нудам, не знам, рептили на пазарот. Така да и немам многу, или многу го намалив бројот, контролирана е бројката, ама во секој случај да, мојот дом не е стандарден. Имам бајаги, да, сѐ уште имам доста. Освен змии и гуштери, што? Змии, гуштери, желки, доста типови, крокодилот си го чувам во зоолошка градина, не е повеќе со мене, бидејќи е веќе преголем. Мојата идеја дека еден ден ќе се иселам на село и дека ќе живеам таков селски живот со сите мои животни, не ми успеа баш. Заради тоа и пред малку го потенцирав она, предвидете го, нели, она со димензијата. Во моментов си ја чувам тамо, фала им за тоа, за тоа што, нели, имаме соработка на таа тема. Така да, да, во секој случај повеќето ми се рептилија, имам и кучиња, свои домашни миленици, како што рековме, пречувувам и туѓи, така да куќата ми е стално полна. Полна, така. Се работи за миленичиња кои, нели, колку толку си бараат своја нега, не е дека секако се практични, се за одржување за во домот, но сепак си бараат своја нега. Колку време ти одземаат, нели? Рековме дека е многу практично животно. Во суштина, кажавме за змија, да речеме дека на секои 5-6 дена треба да ја исчистите, да ја смените водата и да ја нахраните повторно. Кај гуштерите, зависно од гуштерот, некои од нив бараат секојдневна нега, како на пример камелеонот, игуаната, некои од нив се пустински, како змејот и гекото. Тие се супер идеални за луѓе што се флексибилни со слободното време. Важна работа е кога е рептил во прашање е да имате терариум, што е животен простор соодветен со размер за видот на животното што сте го одбрале. Топлина е втората важна работа. Значи, одберете лампа, подно греење, може да биде како фолија, како кабел. Важно е да има извор на топлина. Рептилот има, се вика појкилотермо животно или ладнокрвни кај нас ги викаат. Тоа значи дека таа нема сопствен орган кој што создава температура како кај нас 36 степени, нели, топли сме. Тие се ладни, односно доколку од надвор нема како да се загреат, сонцето во природа, нема како да бидат загреени. Значи, во тој случај метаболизмот комплетно се блокира и тие страдаат. Значи, мора да имате еден дел топло, еден дел ладно. Да дадете опција да тој избере. Сака да се згрее, оди се згрее. Ако не сака, се трга. Постојат грејачи специјални за нив, како што реков, одберете ја формата, дали ќе биде како карпа, фолија или кабел, или можеби лампа, но мора да има. Секое животно бара одредена температура. Видете кое ви одговара, сега имате тајмери, имате термостати, зависи што ви одговара, колкав ви е буџетот или колку сте мрзеливи за да тоа го контролирате. Во денешно време се е тоа многу поедноставено. Се е пред нас, се е. Имајте секогаш на ум дека кога сме кај храна во прашање, повеќето од рептилите се животни што јадат други животни или инсекти. Тоа е единственото што мора да го имате на ум. Треба да сте оперирани од фактот, од сцената дека вие треба да имате смрзнати глувци, пилиња и слично. Дали досега си имал здравствени проблеми, можеби, со било кој од рептилите, како се справуваш со тоа? За жал немаме многу искуство на таа тема. Многу често сум ускокнувам во верзијата со ветеринари, па заеднички доаѓаме до решението. Но во секој случај, секогаш сме дошле до решение, но немаме спремен кадар на оваа тема, ама во секој случај има пар ветеринари кои што се добри и кои што работат на истата. Така, кажа дека треба да сме навистина добро информирани за било кое милениче, ајде, или рептил, или како и да е, кое го земаме во својот дом. А кому би му препорачал да има рептил во својот дом, а кому не? Дадов мал хинт на почетокот, а тоа е, претпоставувам, фактот дека, реков, не сакаат многу гужва, че големи семејства можеби не се идеалното семејство за да се живее со рептил. Самци, луѓе кои што немаат многу време за да чуваат и посветат на животното, семејства кои што немаат деца под 6 години, се исто така идеални. Кога имате деца, веќе мора да знаете дека мора да го контролирате или барем ако не друго да го држите животното под клуч или одредени систем за безбедност некаков, за да, нели, сепак не дојдеме до фактот да детето влезе, изреагира вака или онака, а сепак е дете, да. Доколку и во претходните разговори кажавме и сега дека има многу начини како ти можеш да соработуваш во однос на животните и дечињата со многу луѓе. Како да те најдат луѓето, како да стапат во контакт во тебе и за кои се соработки би била отворена? О, се што сакал или не икел, мене од детство животот така ми отиде и некако и дури ми се случува на пар пати се јавуваат луѓе во, не знам, во центар за известување, центар за тревожење, во МВР, па често пати полиција ми се јавуваат, ало, Војо, да. Знаеш како на, со, како беше, со Спајдермен, со Бетмен, кој беше? Да, се јавува. Така да многу често влагам за да извадам некои змии, лилјаци, животни што упаѓаат по дома. За жал кај нас нема таква служба, но муабетот ми е да, луѓе што сакаат да исконтактираат со мене, често пати во модерно време тоа е преку Facebook го прават, од типот Војо Иванов, ме наоѓаат по слики дека сум со животни, знаат и ме комуницираат. Секогаш кога имаат некаков проблем или идеја поврзана со животните или со некој дел од совпаѓање со мојата мисија, секогаш сум отворен за соработка. Така, Војо ти Затоа и сум овде. Така. Навистина ми беше мило за цел овој разговор, нели, претходните разговори, што јас научив многу работи, а верувам дека и оние кои ќе седат пред телевизор ќе научат исто толку. Се надевам дека ќе имаме уште многу прилики за дружење, еве, нека бидат тоа изложбата, нека биде документарецот и уште многу идни соработки, кои верувам дека би ги оствариле. Фала ти уште еднаш и се гледаме повторно. Да, ве поздравувам и како проект и како идеја да покажете на луѓето дека ние сме пријатели со животните и помалце или повеќе во едно капиталистичко општество, малце е и лудост да се бавите со ова што се бавиме ние. Мојот медиум е малце поинаков, вашиот е малце подиректен, телевизија. Страшно почитувам таква одлука, така да ви стојам на располагање, дури и во вакви услови, кај што малце, нели, моето здравје знае да настрада понекогаш. Драго ми беше, се гледаме во некоја следна прилика пак. Си бил некој слон и згазнал на мравка. Мравки, извини. Ништо, слонче, и мене можеше да ми се деси. Ви благодариме што и оваа емисија бевте заедно со нас. За крај, еден голем поздрав до нашите пријатели Фризерско студио Ајтен, Белеза Битола, Мис Естетик и Мис Перфект, секако и Орифлем козметичка компанија. Најголемиот поздрав сакаме да го упатиме до нашиот камерман Цаци. Се гледаме наредната емисија на истото место во истото време. Чао, чао!